По разгледување и усвојување на 10-та точка која се однесуваше на прифаќање донација од компанијата Пакомак од Скопје, Советот на општина Кочани ја прекина шестата редовна седница. Причина за прекинување на седницата беше тоа што немало договор помеѓу координаторите на советничките групи. Таквата одлука предизвика бурни реакции кај советниците од опозицијата, при што побараа образложение за прекинот. Вториот дел од шестата седница на Советот на општина Кочани ќе се одржи во петок, а на неа се очекува да бидат разгледани извештајот и планот за работа на комуналното јавно претпријатие Водовод, одлуката за просечните цени на земјоделското и градежното земјиште, извештајот за изградба и одржување општински патишта и улици, како и предлог решенија за разрешување и именување нови членови на управните одбори на Водовод, Детската градинка Павлина Велјанова, библиотеката Искра и Средното општинско училиште Љупчо Сантов.